Здраво и добре дојдовте во уште едно видео на каналот Ти можеш. Јас сум Жаклина, тренер за личен раст и развој, а темата на ова видео повторно ќе биде самодовербата, или да опишам како изгледаат луѓе кои имаат висока самодоверба, луѓе кои имаат ниска самодоверба и луѓе кои изгледаат како да имаат висока самодоверба и кои се разликите меѓу нив. Полесно да се препознаеме себе си или луѓето кои што не опкружуваат, и тоа многу често може да ни помогне да имаме подобар однос кон себе, кон животот, кон другите луѓе. Сметам дека ова видео некому може да му послужи, да си најде нешто што можеби и го знае, меѓутоа ете го заборавил, и да му помогне да ја подигне својата самодоверба. Кога зборувам за луѓе со висока самодоверба, за луѓе со ниска самодоверба и луѓе кои немаат самодоверба, меѓутоа во одреден период или ситуација играат како да имаат самодоверба, мислам на сите нас. Сите ние во одреден период во животот можеме да се најдеме и во едната, и во другата, и во третата ситуација. Можеме да бидеме во период кога ќе имаме ниска самодоверба, во период кога ќе имаме висока самодоверба, а понекогаш едноставно така ќе избереме да се обидеме во одредени ситуации, да се покажеме како луѓе кои имаат самодоверба, а всушност знаеме дека тоа не е така. Ако во одреден период имаме ниска самодоверба, треба да направиме сѐ што можеме за да нашата самодоверба добие некое ново ниво. Луѓето кои имаат ниска самодоверба не се свесни за квалитетите кои што ги поседуваат, а дури и ако се свесни, ги ставаат некако на второ место, ги сметаат за неважни, односно фокусот го задржуваат на сопствените слабости и мани, а тоа ги спречува во секојдневните активности, во поставувањето на своите цели, во комуникацијата, во односите со другите, затоа што таквиот став и таквата искривена слика за себе ги оневозможува да воспоставуваат нормална комуникација, нормални односи, да се заземаат за себе си, да преземаат ризици, да се вклучуваат во различни проекти, да имаат здрав однос со своите партнери или да најдат партнер, го менуваат своето мислење, потпаѓаат под туѓо влијание. И тоа е причина што не можат и да постават долгорочни цели, затоа што нивното внатрешно чувство е: „Не можам, не знам, не сум способен, не ме бидува.“ И дури ако постават некоја цел, некоја задача и посветат одредено време на тоа, може многу лесно да се откажат, односно при првите препреки кои што ќе се појават, на тој начин ќе најдат само потврда за тоа дека не ги бива, не можат, не знаат, не умеат и не се способни. А во реалноста не е така, затоа што сите луѓе може да погрешат, може во некои свои проекти да не успеат, во некои одредени области во животот да имаат одредени слабости, тоа е апсолутно во ред. Еден дел од ниската самодоверба е неприфаќањето на тоа дека е во ред да се има слабости и мани, во ред е да не се знае, во ред е да се греши. Баш поради тоа да не може да се преземат чекори, нешто да се промени, да се побара некој друг начин или пат, да се завршуваат работите, да се стигнува до целите. Кога ни е ниска самодовербата, тогаш внатрешниот критичар е силен, па ние често се критикуваме себе си, понекогаш се нарекуваме и со навредливи имиња, доаѓаме во конфликтни ситуации со себе си, го покриваме тој недостиг на самодоверба, што ни предизвикува па дополнителна некаква анксиозност. Затворени сме, во многу ситуации се гледаме себе си како жртви, постојано се жалиме на нешто, ја префрламе одговорноста и вината за нашите неуспеси на другите, затоа што така ни е полесно, а тоа пак ни создава дополнителни проблеми, затоа што не можеме да ја процениме ситуацијата, не можеме да се заземеме за себе си, па често преземаме одговорности, задачи и ризици за кои нити имаме време, нити способност, нити вештини. Потоа го продолжуваме тој круг на неуспех, на немање време, на неспособност да се заврши нешто како што треба, иако тоа се должи на тоа што не знаеме да си поставиме здрави граници, не знаеме да кажеме не, не знаеме да се заземеме за себе си, не сакаме да ги одбиеме другите, туку напротив, сакаме да бидеме фини и добри, си создаваме дополнителни проблеми и често влегуваме во конфликти со другите, а ние повторно и повторно се разочаруваме и се критикуваме себеси. Кога имаме ниска самодоверба, многу ни е важно мислењето на другите. Имаме очекување дека тоа мислење треба биде позитивно, поддржувачко, и ако не е така, и тоа дополнително не разочарува, затоа што во таквите ситуации многу е лесно да ни се доразнише и таа малку самодоверба што ја имаме. Ги сваќаме работите премногу лично, премногу емотивно. Многу лесно се повлекуваме, се разочаруваме, се откажуваме, особено ако не добиеме поддршка од другите, и тоа е еден постојан круг во кој се вртиме, затоа што не сме во можност да се соочиме со себе си и да си признаеме дека голем дел од тоа што ни се случува зависи само од нас и од нашата ниска самодоверба и дека треба да преземеме нешто и да направиме сѐ што можеме за тоа да не биде така. Освен тоа, нашиот физички изглед, нашето однесување, нашето држење на телото, бојата на гласот, начинот како зборуваме, исто така покажува дека имаме ниска самодоверба, односно луѓето кои што во одреден период имаат ниска самодоверба, го држат своето тело собрано, згрчено, подгрбавено, во некој постојан грч дека нешто ќе погреши, нешто нема да направат како што треба, некој нешто ќе им забележи. Така се движат, меѓутоа и така седат, некако како да сакаат да бидат незабележани, невидливи во друштвото, во работната средина. Тивки се, по гласот им се познава дека не се сигурни, не се стабилни, гласот содржи некоја нишка на тага, не се јасни во своите ставови, често ги менуваат, може да се случи и во текот на еден подолг разговор, ако на почетокот се заземале на нешто, до крајот на разговорот да се премислат, потпаѓаат под туѓи влијанија. Целиот нивни физички изглед, односот со околината, сликата која што ја оставаат пред светот, покажува дека во тој период имаат ниска самодоверба и тоа е толку многу очигледно, иако понекогаш толку многу се трудат да го прикријат, меѓутоа телото, лицето, мимиките, гестикулацијата, гласот ги издава. Луѓето кои имаат висока самодоверба или истите овие луѓе, кога ќе ја зголемат својата самодоверба или во периодот кога имале висока самодоверба, биле свесни за своите слабости и мани и тоа им помагало многу појасно и полесно да ги постават своите цели, да се носат со своите неуспеси, грешки, заблуди и да стојат за нив, да ги гледаат тие грешки како искуства, како лекции од кои нешто научиле и да продолжат понатаму, работат со она што им го дава животот и во условите во кои што моментално се наоѓаат и стојат зад себе си. Веруваат во себе, во тоа што го прават, во процесот низ кој поминуваат. Тоа се разбира полесно ги носи до целта, затоа што учат, работат, не се разочаруваат, не се повлекуваат, што не значи дека можеби повремено нема тоа да се случи или нема да застанат, да се одморат, да побараат некој друг начин, некоја друга стратегија, меѓутоа во никој случај нема да се откажат, нема да се разочараат заради тоа што постигнале некаков неуспех или заради тоа што работите не им оделе по планот. Луѓето со висока самодоверба, здрава самодоверба, најчесто поставуваат прилично реални цели за кои се свесни дека можат да ги остварат во одреден период со одредени ресурси кои што ги поседуваат, за разлика од луѓето кои имаат ниска самодоверба, целите им се премали и потоа тоа што го прават не ги радува, не ги задоволува, или пак си поставуваат преамбициозни, преголеми цели, иако е очигледно од старт дека не може да ги постигнат тие цели или барем не можат на тој начин или во тој одреден рок. Кога нашата самодоверба ќе порасне, тоа ќе ни овозможи да поставиме лични здрави граници, да го заштитиме својот работен и приватен простор и времето кое што го распределуваме ние, се разбира, прилагодувајќи се и на другите и на сѐ што ни се случува. Меѓутоа, свесно избираме и време за себе, и време за семејството, и време за работата, или понекогаш повеќе за едното, помалку за другото. Меѓутоа, стоиме за тоа. Луѓето со висока самодоверба знаат да кажат не, исто како што знаат да кажат да, и тоа нивно не има тежина, но исто така знаат да кажат и не можам, и не сакам, и не умеам, и не знам. и потоа да направат сѐ што може за да научат, за да сознаат, да побараат помош од другите, што се однесува до нивниот физички изглед и до нивната појава. Кога се движат, тие се исправени, имаат сигурен чекор и тоа не е наместено и тоа не е за да привлечат нечие внимание, него едноставно така се чувствуваат. Кога седат, исто така се исправени или се опуштени, ако тоа некоја неформална ситуација или ако е професионална средина, меѓутоа не некоја која што бара да се биде крут, и нивната облека, нивниот физички изглед покажува грижа за себе, дека посветиле време на себе си, дека вложиле во тоа желба, интерес, радост, љубов кон себе, независно дали носат службена гардероба, дали носат костуми, дали носат тренерки, таа нивна сигурност, таа нивна самодоверба зрачи независно како и да изгледаат и во која средина и да се наоѓаат, затоа што стојат сигурно за тоа што го зборуваат, гласот им е стабилен, јасни се, конкретни, не се плашат да ги покажат емоциите, не се плашат да бидат директни и отворени во комуникацијата. Таа самодоверба просто зрачи од нив, независно дали имаат различни проблеми, предизвици во тоа што го прават, а се разбира дека секогаш помалку или повеќе ќе наидеме на некои настани, случувања, други луѓе, услови кои што можеби нема да ни се допаѓаат. Меѓутоа, ако нашата самодоверба е на високо ниво, тоа нема да не спречи, нема да биде причина за ние да се откажеме или да се повлечеме. Нездрава или лажна самодоверба, исто така како и овие претходните, се гледа од самото држење на телото. Се гледа дека е наместено, најчесто и тоа покрива некоја несигурност, некоја анксиозност и телото можеби е исправено, меѓутоа тоа е згрчено, круто, не е отворено за соработка, за комуникација или некогаш е премногу отворено, гласот е груб или премногу се гласни, па сакаат да доминираат во средината, да покажат. Понекогаш се и непотребно лути и гневни со другите. Имаат некој надмен однос кон луѓето на кои што можеби им се претпоставени, меѓутоа и тоа не мора да значи. И целото нивно држење на телото покажува фактички колку многу тие луѓе се трудат и колку многу други работи се кријат за тоа, кои што не се самодоверба, туку се обид да се гради таа слика на самодоверба на некој кој што е над другите, на некој кој што е арогантен, кој што понекогаш е груб, можеби и гневен, а тоа не е самодоверба. Луѓето кои имаат самодоверба, другите ги сметаат за рамни на себе си, имаат трпение, смирени се во комуникацијата и дури да дојдат и во таква состојба, кога ќе се освестат, ќе се соочат дека можеби претерале со некој, можеби биле прегласни, можеби навредиле, повредиле или заземале некој став од своето его, ќе седнат, ќе разговараат, ќе се разберат, ќе се извинат. Луѓето кои што ја играат својата самодоверба, имаат лажна и нездрава самодоверба, никогаш нема да го направат тоа. А тоа, реков, и како и кај другите се гледа и тоа е само една маска зад која ги кријат своите слабости, ниската самодоверба, фрустрациите кои што ги носат во себе, работите кои што не им се разрешени, личната несигурност, и тоа не претставува самодоверба. Значи, да си егоистичен, себичен, арогантен, груб, над другите, надмен, и тоа да си го дозволуваш затоа што имаш повисок статус, некаква функција, повеќе пари, не се работи за самодоверба, туку се работи за нешто сосем друго што не е тема на ова видео. И во комуникацијата со другите многу често се или недостапни, затворени, арогантни, надмени, или пак се премногу бучни, премногу отворени, премногу сакаат да бидат присутни, да кажат што знаат, што умеат, што направиле, колку се вредни, бараат од другите да ги вреднуваат, да се однесуваат со нив посебно, затоа што се тие посебни. Меѓутоа, тоа не е самодоверба. Да направиме разлика меѓу луѓето кои навистина имаат самодоверба и луѓето кои ја играат својата самодоверба. И доколку ни е потребно да се потсетиме како сме изгледале ние кога сме имале самодоверба, или да се соочиме со тоа дека понекогаш можеби сме биле арогантни и груби со другите, или пак доколку се пронаоѓаме во онаа група која има ниска самодоверба, да освестиме дека е време да преземеме нешто и да поработиме, да ја подигнеме својата самодоверба, затоа што луѓето кои имаат самодоверба, тоа можеби е главната карактеристика која ги разликува сите овие, или која е карактеристика на сите луѓе кога се наоѓаат во една здрава самодоверба, тоа е љубовта кон себе. Луѓето кои имаат самодоверба се сакаат себе си, имаат здрав однос кон себе, здрав однос кон другите и чувствуваат љубов, почит, нежност кон другите и не се плашат да го покажат тоа. Јас ви посакувам убав ден, ви посакувам здрава самодоверба. Ако имате ниска самодоверба, да направите сѐ што можете да ја вратите или повторно да ја изградите својата самодоверба. Ви благодарам што ме следите, ставете лајк на ова видео ако ви се допаѓа, споделете го со некој ако мислите дека може да му помогне. Приклучете се на каналот ако сѐ уште не сте го направиле тоа или притиснете го дугмето за сабскрајб. Ви посакувам сѐ најубаво и се гледаме наскоро.